Примамска прогноза на телевизија Телма. И во текот на утрешниот ден не очекуваме некоја поголема промена на временската состојба, така што ќе имаме слично време на денешното. Подрачјето на Македонија и утре ќе се наоѓа под влијание на стабилна воздушна маса, што значи низ целава земја во текот на целиот ден ќе имаме сончево време, ќе има само мала до умерена облачност, но и утре ќе биде ветровито со умерен долж повртарието, ќе има и повремено засилен ветер од северен правец. Дневната температура очекуваме да се движи во интервал од 29 до 36 степени, така што ќе биде се уште релативно пријатно преку ден, максималот за Скопје до 33 степени, како и во Велес. Куманово и Тетово 32, Гостивар максимум до 31 степен. Крушев утре пријатна дневна температура максимум до 26 степени, Битола 32, во Прилеп, Дебар и Охрид 31, Притор утре со дневна температура до 30 степени. Евгелија и Дојран 36, сончево време и во Кавадарци и Димир Капија утре максимум до 35 степени, Радовиш со дневна температура до 33, како и во Свети Николе. Штип 34, во Виница 31, во Берово и Крива Паланка, па нешто посвежа наутро, минимална температура околу 10 степени, овде максимум Берово до 28, Крива Паланка до 30 степени. Во среда, четврток и петток ќе продолжи претежно стабилно, сончево, умерена облачност, но забележуваме благо покачување кај дневната температура, така што максимумот за среда и четврток до 37 степени, во петок со дневна температура од 32 до 38 степени. Останете на Телма и пријатно.